Со овој шут од 35 метри, од непосредна близина, пред очите на Вардаровиот стратег. Дваесет минути до крајот. Вардар покажува знаци на желба за погодок и на сериозна способност да го доведе во деликатна ситуација голманот Горбунов, но потребно е уште повеќе. Трет корнер за Бате Борисов. Вардар се уште не изведе ниту еден. Концевој кон... Предходно беше играта прекината поради прекршок, така што и немаше да вреди оној завршен шут на Бате, што го упати во лотко. Немајте што да се калкулира, ако и воопшто и ова досега беше калкулација. Вардар мора со сите сили да нападне. На клупата е Маневски. Офанзивен, квалитетен фудбалер е и Филип Петров. Првиот нареден прекин ќе го искористи Бате за да направи замена. Вајс. Со број 77. Филип Рудик. Ќе го напушти теренот фудбалерот што беше најдалеку од противната страна, тоа е капитенот Лихтаровиќ. Само да си поигра со нервите на сите на Филип Тори и пред камерите на македонската телевизија. Со број 77. Рудик на местото на Лихтаровиќ. Нема да чека премногу и Ѓорѓиовски. Време е Борче Маневски. Одигра едва и 7-8 минути со се судиското на дополнување во првата средба во Борисов. Доби шанса токму пред Вардар да ги приме двата гола, а влезе во игра кога Вардар имаше водство 2-1. Доскорашниот член на работнички, најновото летно засилување на Вардар, Борче Маневски. Волотко. И пак сега превиткување, жолт картон. Во меѓувреме за Златко Таневски. Поранджеловиќ и Пујлиевски, трет Вардаров фудбалер, што добива јавна опомена од судијата Валери. На местото на Стјепановиќ, Борче Маневски. И сега со еден повлечен играч за врска помалку, на негово место нападјач. Нема, впрочем, што да се тактизира. Јасно е како стојат работите.
Ќе се одолжи овој прекин, како и предходните неколку. Добија барем можност да се освежат и да се поднапијат вода фудбалерите и на едниот и на другиот тим. Ќе му биде вратена оваа топка на Бате. Горбунов. Таневски за Маневски. Сега Темелков како единствен класичен деструктивец во средниот ред на Вардар. Ќе делува Маневски очигледно на десната крилна позиција во ние мали тактички позицијски трансформации што ги прави тренерот Ѓорѓиовски. Илиевски. Стојаковиќ. Оваа топка не го мина нововлезениот Рудик. Капитенска талента кај Бате сега е на раката на десниот бек Јуревиќ. Извиси Цикарски. Можност да биде опасна оваа акција на Бате. Родионов напред кон Мозолевски. Се врати Вајс. Паранджеловиќ. Пак на повреда се жали еден Вардаров фудбалер, неколку метри во полето на Бате Борисов. Јасно е дека се физички многу поподготвени во надпреварувачки ритам, во полн набој фудбалерите на Бате Борисов, прочем кај нив домашното првенство не се игра по принципот есен пролет, туку во една календарска година, така што средишница е на белоруското првенство. Резултатски кризираше Бате Борисов во еден период што му предходеше на овој двомеч со Вардар. Очигледно тоа и не значи премногу нешто, барем кога станува збор за изданието што го прикажува белорускиот првак вечерва во Скопје. Илиевски. Последен со топката играше Рудик. Маневски. Извиси Бордачев. На мал простор сакаше да му ја достави Маневски топката на Јован Костовски. За секоја сигурност Валери суди прекршок. Ќе мине само со усна опомена Мирослав Вајс. Втора замена прави Гончаренко, го повлекува од игра Мозолевски, а добива шанса со број 17 Александар Павлов. Да не се буните, ова е белоруски испис на нивните официјални имиња. Ако можеме да ги изговориме по нивниот оригинален јазик. Зборувам за Павлов во случајот. Еве го Павлов во првиот допир со топката. Станува збор за офанзивен играч од средниот ред. Очигледно ќе му прави, ќе му биде поддршка на Родионов во најистурениот дел од тимот на Бате.
10,5 минути останува до крајот. Уште некоја повеќе евентуално од судиското надополнување. Толку и шансите на Вардар за гол и за евентуален успех со кој би се пробил во третото предколо. Илиевски изведува аут. Маневски. Бордачев. Ранджелович. Цикарски. Таневски до Маневски. Еве уште еден Вардаров играч со жолт картон, Маневски. Се губат полека и нервите. Набојот поради значењето на моментот го прави своето. Да не звучам престрого, но имам впечаток дека и Вардаровите играчи се свесни за немоќта. Вечерва. Од 2006 година ниту еден македонски фудбалски првак не може да ја мине првата пречка во квалификацијското коло. Концевој за Родионов. Сакаше со волеј да ја зафати оваа топка, двојниот стрелец на Бате Борисов. Може да се покаже, зборувам за првиот натпревар, човекот кој може да биде клучен за епилогот воопшто на целиот двомеч. Веројатно сосема поинаку ќе се одвива работите вечерва, доколку Вардар успееше да одолее во тие последни две минути на дуелот во Борисов пред 7 ден. Веднаш побара судијата Валери да влезат на теренот лекарските екипи на двата тима. Делуваше непријатно овој студир. Не можам да уловам за кој Вардаров играч станува збор. Прекрасна фудбалска ноќ во Скопје. Изостануваат само бројките на семафорот да бидат во полза на Вардар и да слави главниот град вечерва, да се радува на пласманот на Вардар во третото предколо од Лигата на шампионите, на конечно еден триумф на македонски првак во квалификацијските кола од Лигата на шампионите. Се помачи, но Горбунов ја прифати оваа топка. А арбитрите велат, нема корнер. Сега кикс на белорусите. Цикарски заглави, па Ранджелович. Ќе оди во широчина топката за Илиевски. Добива шанса повредените играчи кои беа надвор од теренот да се вратат во игра. Вардарината му во напад. Цикарски. Може би најагилниот, најстабилниот играч на Вардар денеска. Мите Цикарски. При овој центар шут во недозволена офсет позиција бил Костовски.
Еве можност. Освои топка Георгиев, но побрз, веројатно и од мислата, и од разумот, и од она што требаше да го направи во даден момент. Тој мина, не успеа топката да ја протне, да ја однесе со себе покрај Јуревиќ. Павлов. Па Концевој. Го заобиколува Цикарски. Мафта Лениски од судија и на негова асистенција. Валери суди слободен удар за Бате Борисов. Осумдесет и шеста минута. Нови искушенија за одбраната на Вардар. Ќе го изведе слободниот удар Концевој. Центар шут на првата статива кај Родионов. Ќе има корнер. Никако да се погодат Вардаровите играчи со одлуките на судиите. Има впечаток над 75% од оние спорни моменти, ако се спорни. Одат во полза на Бате. Еве го четвртиот корнер за белорускиот тим. Излезе топката. Дозволува Валери да продолжи играта. Слушност прво сигнализираше помошниот судија дека топката го напуштила теренот. Главниот даваше знак Захов да продолжи со игра, да не мора да ја упати топката од работ на голманскиот простор, па се врати Вардаровиот голман и така. Мал заплет, загубени десетина секунди. Пак Захов. Само до Родионов. Сега мора фаул да биде ова од Родионов, не бира средства. Како разурнувач во секој дуел со Вајс. А Вајс барем е еден од најцврстите во нашата екипа, во тимот на Вардар. 88 минута, се почесто гледаме на семафорот, на часовникот. Таневски бара да придат неговите соиграчи поблиску. И пак оваа топка заврши на глава на противнички фудбалер. Таневски. Успева да освои оваа топка Георгиев, но си даде ли предел фор. Успеа сепак да стигне, да испрати центаршут, да изнуди блок од противничкиот играч. Настрада при тоа таму, заврши во рекламното пано. Супер брзиот Драган Георгиев. Но потребен му е и тоа како на Вардар во завршните мигови, но Валери вели дека ќе треба сепак да му биде укажана лекарска помош. Непријатен момент, заврши директно во она ограда од она што треба да биде, навидум, рекламно пано. Првиот корнер Вардар го изведува дури во ова 89-та минута и тоа толку неуспешно, што по нафрлената топка од Стојаковиќ, топката практично излегла надвор од замислената гол-аут линија. Ќе добие шанса Раденко Бојовиќ. Не знам зошто, во последните минути, кога на Вардар му треба гол. Илиевски. На памет изфрлена топка кон Борче Маневски. Излегува Ранджелович. Ја имаше најзрелата шанса за Вардар во 69-та минута. Се обиде да пласира меѓу неколку белоруски играчи и изтрчаниот голман Горбунов не успеа да погоди во целта.
се загуби потоа во сивилото на теренот Ранджелович. Измина 90-те минути, ќе се играат уште 5. А Родионов паѓа по дуелот со Вајс. Голем провокатор, Виталий Родионов. Ќе го памети долго, веројатно, Вајс, белорускиот нападјач во овој двомеч. 5 минути до крајот, 5 минути надеж за Вардар. Бојович со глава, кон Маневски. Бојович е одличен во скок играта, во офанзива ќе биде и тоа како корисен, но потребно е Вардар да дојде во ситуација да направи шанса. Впрочем, останува Раденко Бојович, класичниот стопер како нападјач во тимот. Оваа топка е токму кај Бојович со многу чувство, додавање за Георгиев, меѓутоа интервенција на Јуревич. Ако првично не изненади одлуката Бојович да добие шанса во судиското на дополнување, може ли да биде джокерот на Илчо Ѓоргиевски? Долго го изведува Вардар, овој аут, не знам што се чека. Предолго Цикарски и на крајот да го погоди в глава само Ратков. Опасна игра, останува Вардар во напад. Го губат трпението полека и гледачите на трибините. Ќе проработи како вулкан арената Филип Втори. Над 25.000 љубители на фудбалот во исчекување, во надежна погодок во мрежата на Бате Борисов. Еве прекин ситуација. Ќе нафрли Стојаковиќ. Сите играчи на Вардар, осен двајца и Стојаковиќ, се во 16-тникот на Бате Борисов. Само еден добар центар шут. Некаде на пеналтикот има Вардар фудбалери кои можат да поентираат. Еве добра можност, меѓутоа Горбунов е човекот што има предноста да игра со раце во својот голмански простор и воопшто во целиот 16-тник на Бате Борисов. Измина половина од судиското на дополнување. Има Гончаренко да прави и трета замена. Нема да ја пропушти таа можност. Се разбира ако има прекин, но Захов. Нема офсайд. Можност за Бате Борисов и останува 0-0. 100% шанса не користи Павлов во 94-та минута. Нешто повеќе од минута и пол уште надежи. Сите долги топки прво паѓаат на главата на играчите, на главите на играчите на Бате. И сега нова шанса, Родионов овој пат. Се придодава и Павлов, Родионов. Излезе Захов, ќе има корнер за Бате Борисов, ни треба корнер, но на другата страна. Барат простор за шут играчите на Бате. Захов ќе брза. 45 секунди до крајот. Долг дегажман. Ова топка за Георгиев во дуел со Ратков. Се избори за аут. Побегна топката. Веднаш добива друга. Приоѓа Маневски. Добра можност. Центар шут. Меѓутоа излезе Бордачев. Двајца играчи беа зад него. Бојович и Костовски. Цикарски. Последни 20-тина секунди. Нов центар шут. Кон Костовски. Прекрасна шанса. Нема гол. Требаше да минат 95 минути за Вардар да ја создаде